Почитувани, Саша Богдановиќ 4 години по ред ги злоупотребувал парите на граѓаните на општина Центар и преку договори во четири очи склучувал милионски тендери. Според јавно достапните информации преку електронскиот систем за јавни набавки, Богдановиќ, од позиција на директор на јавното претпријатие Паркинзи на општина Центар, во период од 4 години, односно за 2014, 2015, 2016 и 2017 година, склучувал договор за изнајмување на систем за СМС наплата без претходно распишување на оглас. Договорен партнер на ПОЦ во милионската сделка во период од сите 4 години се јавува една иста фирма. Тоа е фирмата Виста Груп ДОЛ Скопје. Богдановиќ, без јавен оглас, со договор во четири очи, од парите на центарци, кон Виста Груп во 2014 година префрлил 7 223 446 денари, во 2015 година 7 740 177 денари, во 2016 година 7 740 177 денари, а во 2017 година 10 329 309 денари, при што за 4 години исплатил над 33 милиони денари, односно 530.000 евра. Да, почитувани граѓани, 530.000 евра од вашите пари, без постапка на јавен оглас, префрлил Саша Богдановиќ на приватна фирма. Богдановиќ, наместо да се грижи за јавниот интерес, се погрижил да ѝ овозможи милионски профит на Виста Груп. Богдановиќ треба да им одговори на граѓаните како исплаќал милиони од сметката на ПОЦ, без при тоа да распише јавен оглас и да бара најповолен понудувач, со што би заштедил огромен дел од исплатените средства. Ова е навистина огромен скандал и типичен пример за злоупотреба на парите на граѓаните. Ова е пример за неодговорно однесување и граѓаните тоа го гледаат и граѓаните тоа ќе го казнат на претстојните локални избори на 15 октомври.